На што прво помислуваш кога ќе станеш рано наутро? На кафе. Кога ти звони алармот? Почнува во 9, завршува во 12. Дали би бил строг татко? Па, не би бил воопшто татко. Која ти е омилена улога што си играл? Талјат. Во кои ситуации би сакал да не беше позната личност? Во кои ситуации? Па, може во продавница може. На кого му симнуваш кап? На постарите колеги, актери. Кој сегуваш ти измамува насмевка на твоето лице? Децата. Омилено парче облека? Бела кошула. Кој јадење си го пробал, а веќе не никогаш повеќе да го пробаш? Грашок. Што те вади од такт? Лаги. Бринети или русокоси? Бринети. Да си премиер на Македонија, што би направил? Што би направил повеќе паркови. Умилен колега од преспа? Сите. Да беше ти новинар, на кого би му направил интервју? На Доналд Трамп. Да имаше магично стапче, што би променил кај себе? Кај себе, па би се направил малку поразвиен по мускулест. Што и недостига на нашата филмска сцена? На нашата филмска сцена и недостига повеќе филмови. Што и недостига на нашата младина? На нашата младина и недостига манири. Кој светски актер би сакал да те глуми? Да ме глуми Денијел Дей Луис. Која навика кај себе највеќе си ја мразиш? Кафето. Се плашиш ли од старост? Да не се плашам. Во душата сум млад. Кој ти е омилен цртан филм? Омилен цртан филм Том и Джери. Кога започна да се занимава со глума, кој ти беше идол или пример? Денијел Дей Луис. Кој е твој скриен талент? Сликарството.